Јакнење на мултиетничка соработка во образованието е општинскиот проект кој ги соедини општинските основни училишта од Струмица Маршал Тито и Никола Вапцаров, како и основното училиште од Муртино Маршал Тито. Заедничко покажува дека песната, играта, но и целосниот образовен процес не познава религија и националност. Значи, овој проект од мултиетнички карактер е, нека биде една поука и за другите училишта и деца, дека деца са сите еднакви. И треба образование за сите еднакво и дружбата да ја правиме сите еднакви. Нашето училиште и со неколку од општина Струмица, многу години веќе сме вклучени во тој проект и можам да се похвалам, значи има високи резултати од таквото работење во тој проект. Денеска еве и вие медиумите сте повикани да го согледаме токму нашето заедничко дружење од сите националности на деца и ние како наставници и директори. Денес заедно со општинскиот проект во Домот на армијата беше отворена и ликовната изложба во организација на Домот за млади и деца од Струмица, на која беа изложени творби од ученици од повеќе училишта од земјава. Традиционално и оваа година ги организира, но секогаш пред самата манифестација имаме отварање на изложба од делата кои што децата ги создаваат на лице место во паркот, точно пред Домот на Арама, каде што институцијата е изместена. Меѓутоа, оваа година решивме да бидеме дел од овој настан, од настанот мултиетничка соработка на училиштата во општината. Меѓутоа, за нас беше важно дека заеднички именител на сите овие настани кои што денеска ќе се случат тука, се учениците и нивната соработка. Важно е и тоа да се каже дека не само што учениците, наставниците и сите други чинители кои што се тука доаѓаат по службена должност, туку доаѓаат поради љубовта што ја чувствуваат кон својата работа, кон заедништвото и заедничката соработка без оглед на која вера, пол или раса припаѓаат децата, учениците и сите ние. Целта на овој проект е да се помогне во овозможувањето позитивни интеграции помеѓу младите од различни етнички припадности на ниво на училиште, но и на заедница. Истовремено, подобрувајќи ги вештините за граѓанско образование, однесувања и волонтерски практики на младите.